Поглаварот на исламската верска заедница Реисул Улема Хаджи Сулеман Ефенди Реџепи индиректно призна дека е заплашуван од џихадистите, откако во говорот пред верниците кои заминуваа на Аджилак, меѓу другото даде објаснување, отихаџот е еден од најважните џихади, а неземањето пушка за пари и војување на туѓи фронтови, се соочи со остра реакција од еден од присутните на церемонијата. Не постои сила што може да го исплаши Сулеман Реџепи на овој свет, се плашам само од Господ, порача поглаварот на ИВЗ. Ако случајно овие, например, некој, ако случајно не ни се враќа назад, тој паѓа шехид во тие светите места. А не може да паѓа шехид некој кој што го продал себе си со пари да оди во нечиј туѓ фронт и да паѓа тамо. Тоа е жртва. Апсолутно не е шејд. Тоа е мојата порака. Беше, веројатно некој се навредил тука и како сака да ме плаши. Не постои сила што може Сулеман Реџепи да го плаши во овој свет. Само на Господ се плаши. Тој им порача на аджиите успешен хачи во духот на исламот да бидат смирени и да придонесат за редот во Мека, а не за анархија. Реисот се пофали дека Македонија е на првото место на Балканот по бројот на верници кои заминуваат на Аджилак во Саудиска Арабија. Годинава на 1400 заминаа на патот што ќе ги однесе до светата планина Арафат, каде се верува дека пророкот Мухамед го одржал последниот говор. А џилакот на кој одат и жените муслиманки се сметаат за петти столб на исламот. По трети пат! По трет пат одите сега? Што е најинтересантно, што идем од Европа, од Швајцарска, тука. От тука со не жонеш, бидем фазио, не жа идем. Со арди. Прв пат ми е, да. Кој е чувството? Со кој чувство? Многу имам чувство, едва чекам да стигнем. Не знам, мене ми изгледа као да летим. И молимо Господа да идемо здрави, живи, да исполнимо тоа што треба све и да се вратим здрави, живи кај родителите, да го доживимо тоа. Прв пат идемо на Аджилак. Многу е радостен. Јас сум од Куманово село Лојане. Многу радост желим на сваки муслиман кој сака да иде таму да му се испуни желбата. И веќе први пут на живото што знаем се сеќа многу убаво. Ова претпоставувам сопруга ми е или? Исто, овој ми е сопруга ми е. Заедно одите? Заедно одемо. Верниците ги поминуваат сите необходни здравствени проверки и примање вакцини. И годинава се очекува Мека да собере околу 4 милиони муслимани од целиот свет. Цената за комбиниран авионско-автобуски превоз од Македонија за еден изнесува 2400 евра, само со авион 3200 евра. Саудиска Арабија визите за Аджилак ги дава бесплатно.